Шестата композиција на оваа вечер носи наслов «Она мене ме напушти». Музиката е на Мерак, текст Александар Рзиновски, аранжман е на оркестарот Мерак, исполнува Мерак. Тие се нашите гости од Сирекјус. Чаши наредете, да пијам, да се опијам, пак и да отрујам. Дајте вино, не штедете, полни чаши наредете, да пијам, да се опијам, пак и да отрујам. Nema da ja vratam.